Ова е музичкиот артист Бубакс, кој со свој сет се снимаше на покривот на Битолска зграда. Видеото го испратија до нашата редакција и како што велат, вакво нешто се направи за прв пат во Битола. Целта беше за време на оваа глобална пандемија да се внесе позитивна енергија со музика која ќе се слушне низ целиот град, а тука се и сите оние млади луѓе кои несебично создаваат добро расположение со нивни музички дела и воедно ја промовираат Битола. Како што велат, оваа комбинација на сончев ден, панорама од нашата Битола и урбана музика едноставно воодушевува. Во продолжение, слушнете дел од едночасовниот сет на музичкиот артист Бубакс.